Дали би ми поверувале ако ви кажам дека сега можеме да купуваме токени што не се листани на Binance? Да, ова е сега возможно со новата функција на Binance Wallet. Доколку се уште немате отворено Binance сметка, истото може да го направите со кликнување на линкот подолу во ово видео, каде што добивате 20% доживотен попуст на провизии. Најпрво го отвараме нашиот Binance Wallet, следно кликнуваме на Trade и кликнуваме на Use Exchange Balance. Тоа е се. Сега можеме да го користиме нашиот спот баланс за купување на нелистани меме токени. Следно одбираме кој токен би сакале да го купиме. Ние ќе го одбереме Мубарак како пример за ова видео. Секако ова не е финансиски совет. Одбираме колку би сакале да купиме. Кликнуваме на Swap, потоа на Confirm Swap. Нашата трансакција е успешна. Токенот можеме да го видиме во полето Assets. Доколку истиот сакаме да го смениме во некој друг, кликнуваме на самиот токен, кликнуваме на Swap. Доколку сакаме да ги префрлиме нашите средства од Binance Wallet на нашата Binance сметка, влегуваме во полето Assets, одбираме кој коин би сакале да го префрлиме, ќе го одбереме USDT, кликнуваме на Send, одбираме колку би сакале да префрлиме и следно ја ставаме неговата адреса. Кликнуваме Done, Continue. Потоа Confirm. Следно се враќаме на нашиот Binance Wallet. Ќе ни стигне нотификација дека USDT депозит е во процес. Ќе почекаме неколку минути. Ќе ни стигне нотификација дека нашите USDT се успешно депонирани. Ќе направиме еден рефреш. И како што можеме да видиме, нашите средства се повторно на нашата Binance сметка. Тоа беше се за ова видео. Сега знаеме како да го користиме нашиот Binance Spot Balance за купување на нелистани меме токени. Доколку ви се допадна ова видео, не заборавајте да кликнете лайк и да се претплатите на нашиот канал за повеќе вакви видеа.